Во гостиварскиот регион, како и во поголемиот дел од земјава, ширењето на коронавирусот периодов не стивнува. Матичните лекари бараат термин повеќе за брзи тестови за пациенти кои што развиваат симптоми на ковид. Ваквите тестови се вршат во лабораторијата на здравствениот дом, од каде велат дека динамиката на работа е тројно зголемена. Дневно на тестирање доаѓаат и до 35 лица, а процентот на позитивни резултати е висок. Бројот на тестирањата со брзиот антигенски тест енормно е зголемен. Имавме ситуација каде што негде до средината на февруари се јавува максимум 10 до 15 пациенти, од кои 20 до 30% беа позитивни. Веќе после тоа имаме состојба каде што дневниот капацитет преку мој термин пријавени е 25 пациенти на ден. Меѓутоа, секогаш практикуваме тој број да го зголемиме до 30-35, за да се одговори моментално на потребите на пациентите. Пациентите имаат проблем околу закажувањето за овие термини, затоа што нели лимитирани се. Факт е дека после тие нивни испитувања се зголеми процентот на позитивни пациенти и негде се движи, имаме денови 50 до 60% од испитаниците. Брзите антигенски тестови во Гостивар беа воведени во втората половина на ноември лани. Тестирањето се спроведува во посебни термини определени само за таа намена, а целата процедура од земање бриз до резултат трае 30 минути. Доктор Али вели дека засега има доволно количини на тестови да се покријат потребите. Ние сме снабдени нели доволно со брзи тестови. Ова континуитет имаме во тестирањето. До кога ќе трае ова нели времето ќе покаже, меѓутоа сега сме најверојатно во тој пик и се надевам дека наредните денови можеби и ќе помине нели со намалување на бројот на позитивни пациенти. Од почетокот на пандемијата во општините Гостивар, Врапчиште и Маврово Ростуше потврдени се вкупно 4714 случаи на коронавирус. Според последните податоци од Министерството за здравство, бројот на активно болни во регионот моментално изнесува 514.